Па имаме два тима моментално испратени таму со две возила, а за штетата не можеме се уште да утврдиме, пошто нели, се уште сме на терен, се уште не знаеме што се бориме, пошто тоа е голема површина. Така да сега, за жал, и ветрот не на наша страна. Па очевидно, борбата продолжува, очевидно доколку и како ќе биде, тоа не можеме да го предвидиме се уште.